Досега на подрачјето на општина Василево, од вкупно 3000 домаќинства, јавното претпријатие Турија собираше околу 6 метри кубни смет. Поради интересот на граѓаните и зголемениот број на договори за собирање на сметот на целата територија на општина Василево, набавен е уште еден камион, кој ќе опслужува, а истиот се очекува собраниот смет да се зголеми двојно. Очекувањата се дека околу 12 метри кубни смет ќе се собираат, а со тоа ќе се исполнат и барањата на граѓаните. Тоа ќе го зголемиме нашиот капацитет, бидејќи во изминатиот период се служевме со еден камион кој собираше околу 6 кубни метри отпад, меѓутоа сега со набавката на овој камион ќе имаме дополнително плюс 12 метри кубни отпад кој ќе можеме да го собираме од сите населени места. Тоа ќе значи дека со набавката на овој камион ќе ги обслужуваме поголем број на граѓани. Од комуналното претпријатие велат дека целта во иднина не е само почиста средина, туку и подигање на свеста кај граѓаните. А и наша интенција ќе биде сите граѓани, сите домаќинства на територијата на општина Василево да се подигне свеста и сите да го собираат својот смет, а комуналното претпријатие има капацитет тој смет да го собира од домаќинствата. Се надевам дека ќе вроди со плод оваа набавка на камионот, бидејќи и свеста кај граѓаните ќе порасне на едно повисоко ниво, се надеваме, и сите домаќинства на територијата на општина Василево ќе бидат обслужувани. Ѓубрарката е набавена од средства од јавното претпријатие Турија и истата чини 20.000 евра во денарска противредност.